Почитуван председател на Собранието на Република Македонија, господин Талат Джафери, почитувани пратеници, почитуван пратеник и сограѓанин Димов, почитувани премиер, членови на владата. Третото прашање на пратеникот Илија Димов беше врзан со странските инвестиции. Имаше две конкретни прашања, а тоа е, значи, странските директни инвестиции дали се зголемени, намалени, дали тие се резултат, значи, на старите странски инвестиции или се тоа нови странски инвестиции. И второто беше индустријскиот раст, на што тоа се должи. Јас ќе се обидам да одговорам конкретно и прецизно и на двете прашања и со конкретни и прецизни бројки. Кога зборуваме за економија, мислам дека не треба да политизираме и треба да кажеме све што било и добро и лошо, и све што и сега и добро и лошо, и со самото тоа, значи, да го потврдиме сето тоа со бројки. Бројките го кажуваат следното: дека странските директни инвестиции во првата половина од 2017 година се 325 милиони евро. И тие е факт, се три пати повеќе од истиот период, значи во 2017 година, или се многу повеќе од било која од претходните 5-6 години за истиот период од првото полугодие. И тоа е факт. Ако сега ние зборуваме дека сега на што е резултат, на што се резултат тие странски директни инвестиции, да, по истиот критериум се мерат, како што се мереле и претходните години, односно по истата методологија. Она што го зборуваме, дека еден добар дел од тие средства се реинвестирани средства на компании кои што се присутни во Македонија се странски, е точно, во еден одреден процент, како што кажавте, но тој не е доминантен. Но и така да е, јас сум со тоа среќен, заради тоа што тие компании виделе дека има позитивна клима за да можат својот капитал да го реинвестираат, што е спротивно со констатациите кои што можевме тука да ги слушаме, дека ние сме биле непријателски настроени према странските инвестиции, што апсолутно не е точно. Значи, во таа смисла, јас сакам само да ги споделиме бројките, а тие го кажуваат ова што сега го кажам. Во еден добар дел, овие странски инвестиции директни се ново и свежо дојдени пари. И тоа ќе го поврземе со градењето на новите капацитети, каде што ме прашавте колку капацитети, односно колку фабрики почнале да се градат. Без да навлегувам во тоа, кој прв дошол, кога дошол, кој прв разговарал, јас ќе кажам кои се тие фабрики кои што сега почнале физички да се градат. Тие кои што почнале физички да се градат, еве таксативно ќе ги набројам, се ОДВ Електрик, Джагата и Кабло, во Костел, во Охрид, втора фаза, Мурат Виринг, Кеслер, Джемдак Лайтинг Юроп, Доган Автомотив, Саген, Баумер, Зенит, Дура Автомотив, Речи Ентерпрайз, Балкан Вар Пластик, Телемон, Вик и Кранфилд. Да, ќе кажете, еден дел од овие почнала да разговара со нив старата влада. Да, тоа е точно. Јас можам и точно на број да ви кажам, такви се 6. Почнала да разговара владата, но тие не почнале да градат тогаш. Ние ги прифативме и ги вградивме во новиот закон за финансиска поддршка и по тие мерки, тие најдоа дека се за нив поатрактивни, никој не добил ни милиметар повеќе, ни милиметар помалце, добија точно според законот сите, добија таков договор за државна помош и сите овие денеска градат. Еден добар дел од нив и веќе изградија. Овие сите можете да видите на терен, има физичка активност, се гради. Но не се само тие. Можам да ви кажам 10 објекти во општини, во индустријските зони, кои што исто така се градат индустријски, или ако сакате, еве чак што ише општина Петровац, во, мислам дека се вика Чолија, локацијата околу аеродромот, во моментов се градат 7 објекти, од кои 2 лично посети. Можам да ви кажам за објекти низ цела Македонија. Значи, фактот дека не се градат фабрики во Република Македонија во последната година не е точен. Еве ви го кажав прецизно со бројки, имиња, а ако сакате, времето не дозволува, можам и со датуми да ви кажам и во која фаза е кој и колку направи. И ако сакате, писмено ќе ви пратам информација за тоа, ќе ми биде многу драго да ја испратам таа информација. Еднаш да разбереме што е различно од претходно. Мислам дека е тоа битно да споменеме пред македонската јавност. Различно е што ние од тоа не правиме театар. Тоа е различно. Зошто? Заради тоа што и не треба да правиме театар.
Тоа е нормална работа на економскиот тим на владата и таа работа нормално ја работиме секој ден. Јас примам стотици, инвеститори и не се со тоа сликаме. Да, со секој од овие објекти еднаш се сликавме кога им честитавме за почетокот на градба и толку. Не правевме театар од тоа и тоа ценам дека понатаму треба да биде стандард во оваа држава и ќе го воспоставиме како стандард. Што се однесува до растот на индустријското производство, тоа е вториот дел од вашето прашање, толку отприлика и времето ми останува. Јас можам да кажам дека факт е дека 6% оваа година, заклучно со август месец, е пораснато индустријското производство во Република Македонија во споредба со истиот период од минатата година. И тоа е исто така факт. И тука сте во право, факт е дека дел од тие, од тој индустријски раст е направен во индустријските зони од компаниите кои што веќе се тука присутни и претходно донесени, што јас не го спорам како лош проект што тие се донесени. Јас само дискутирам за парите што за тоа се потрошени и цело време за тоа уминатото дискутирав. Но не е битно сето тоа. Но она што сакам да ви го кажам, немојте да ја подценувате македонската економија. Јас на дневна основа комуницирам со сите стопанственици во Република Македонија и можам да ви кажам дека сите тие, а ве молам проверете го, имаат зголемен физички обем на работа. И можам сите поред да ви ги кажувам, во метална индустрија, во прехрамбена индустрија, во кондиторска индустрија, во кожарска индустрија, во текстилна индустрија и ако сакате и ако ми дозволите и за тоа писмено ќе ви информирам. Сите тие и во македонската индустрија имаат зголемен волумен, бидејќи не може да се направи 6% на целиот волумен само во делот на тирзовите. Но она што многу ме радува и што сакам да го подвлечам и мислам дека сите треба да го споделиме како информација, тоа е дека бруто домашниот производ, односно растот на бруто домашниот производ во вториот квартал од 3,1% е направен при пат на градежништвото од 17%. Знаете тоа што значи? Тоа значи дека овој раст не го правела државата со своите вештачки проекти, него го правела реалната економија. Односно го правеле три сектора, го правеше секторот индустрија, го правеше секторот земјоделие и го правеше секторот трговија. Ако земете колкаво е тежинскиот фактор на секторот градежништво во целокупниот бруто домашен производ, ќе видите дека тоа е 7,6%. Или ако имате 20% намалено градежништво, тогаш имате практично вие со 20% намалено градежништво, имате некаде околу 1,5% влијание само од тоа. Значи, кога градежништвото би било на нула, а ќе биде сега со заживувањето на новите проекти, ќе го кажам тоа, тој раст би бил во моментот 3,1 плюс 1,5 би бил 4,6. И тоа е вистината. Видете, основата за секоја година е различно, па минатата година ја меревме според методологијата е таа, секоја година и стално е иста. Она што сакам да го потенцирам и што мислам дека е многу важно е заживувањето на градежништвото. Видете, ајде да бидеме реални. Ајде тука сите заедно да збориме со бројки пред македонските граѓани и пред медиумите. А бројките го кажуваат следното. Едно е вие да правите градежништво ако се задолжите во еден временски период од 3,7 милиарди евра и тие да ги покренете некакви градежни активности, а друго е да правите градежништво при што долгот да го држите константен или тука некаде приближен. Значи, вие работите во две различни ситуации. Ако сакате тоа на семејство да го сведам, семејството може во период од 3 години да земе кредит и да направи куќа, ама треба во следните 15 години, не може да зима секоја година по секои 3 години да зима кредит. Сега ние треба да го достигнеме тој бруто домашен производ и ќе го достигнеме, и точно јас гледам план како ќе го достигнеме, и верувајте ми има план, значи ќе го достигнеме на начин без такво енормно задолжување, и тоа со корисни проекти. И ќе ги искористам последните 35 секунди, да ви кажам дека во тој дел ми е многу драго што и проектот Кичево Охрид, кој што беше доста критикуван и кој што тука го дискутиравме многу, еве сега конечно ќе го пуштиме на владина процедура како трет последен анекс, и тоа со 35% намалени цени, единечни, и тоа со заштеди од 80 милиона евра, и подобро е да почекаме 6-7 месеци во реализација, а да заштедиме 70-80 милиона евра, отколку да брзаме само за да покажеме бројки. Тоа можевме да го правиме.
Но верувајте, не го правевме, ценејќи ја точно ваквата ситуација, а кога ќе ги видите текстовите и документите, и вие во тоа ќе се убедите. Сакам само една реченица, извинете председателе, само една реченица. Зборувавте Македонија каде била на некои рейтинг листи. Ве молам, погледнете а последната информација од енергетска заедница во Виена и ќе видите каде е Македонија, каде била пред година и пол, каде е денеска. Денеска е најдобра во регионот. Благодарам.